Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, како одговорна партија ги реализираме заложбите за развој и унапредување на земјоделството и повеќе пари кај земјоделците. Продолжуваме со навремена и редовна исплата на субвенциите. Денеска, Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој на Република Северна Македонија на сметките на 7101 субјект изврши уплата на 27 милиони и 69 илјади денари. Станува збор за исплата на 30 одсто повисока субвенција од основната за секој фармер кој во споредба со претходната година го зголемил основното стадо на говеда, овци и кози, несилки, маторици и пчелини семејства. Ова се нови успеси во сточарството. Оваа мерка се исплаќа за прв пат и беше владино ветување, со цел поттикнување на одгледувачите на добиток да го зголемат сточниот фонд во Република Северна Македонија. Зголемена субвенција добиваат сите фармери кои земиле субвенција за директни плаќања за грла говеда, за директни плаќања за обележени овци, за директни плаќања за грло кози, за директни плаќања за женски приплодни грла на маторици и директни плаќања за презимени пчелини семејства. Почитувани, ова е важна мерка која дава позитивен ефект. Со зголемување на добиточниот фонд во државата, се зголемува и базата за производство на месо, млеко и мед и е важен импут во развојот на млечната, месната и медната индустрија. Со обезбедување на суровини од домашно производство за индустријата се поставува фундамент за креирање на додадена вредност на домашните земјоделски производи, со што се овозможува зголемување на бруто домашниот производ, кој има директно влијание на растот на домашната индустрија. За важноста на земјоделците за владата предводена од СДСМ сведочи фактот што од јуни 2017 година па до денес се исплатени 346,3 милиони евра на име директни субвенции. Остануваме посветени на реализација на мерките што носат повеќе пари кај земјоделците и кои создаваат услови за развој на модерно земјоделство и поконкретно земјоделско производство. Благодарам.